Добар ден сите, почитувани. Изградбата на водоводот до едно од најубавите и најстари духовни светилишта во регионот, манастирскиот комплекс Трескавец, ја потврдува нашата грижа за македонското културно наследство. Уште еднаш докажуваме дека дадениот збор пред граѓаните на Прилеп и пред верниците за нас е света работа. Докажуваме дека своите ветувања Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги претвора во реалност. За изградбата на 330 метри водоводна линија до манастирот Трескавец, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку ТРАВ програмата издвои 100.000 евра. Новиот водовод е еден од условите за пуштање во употреба на новоизградените конаци во манастирот. Градежните работи се одвиваат со интензивно темпо и треба да завршат за 4 месеци. Почитувани сограѓани, она што треба гласно да се каже и јавноста да го знае, е дека заради неспособноста на градоначалникот Борче Јовчевски, реализацијата на овој исклучително важен проект за културно-историско наследство доцнеше без малку 2 години. Заради неговата некадарност, подеднакво толку време закасни стартот на вториот проект за кој владата на СДСМ обезбеди финансиски средства, е реконструкцијата на улицата Леце Котевски. На скоро половина од градоначалничкиот мандат, Јовчевски нема реализирано ниту еден свој проект. Неговото најголемо достигнување се слика пред реализирани и започнати проекти од претходниот градоначалник и владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и да ги присвојува како свои. Затоа, наместо со своето неработење да ја кочи општината, градоначалникот најдобро она кое што може да го направи за Прилеп е да си поднесе веднаш неотповиклива оставка. Благодарам.